Молкна меѓународната заедница и опсе ОДХР за референдумското прашање 3 во 1, со можни 8 одговори, која доколку исходот е позитивен, предвидува целосен ремонт на уставот, но и на сите закони и подзаконски акти. Политика на организацијата е да не даваме проценка на гласачкиот процес или елементите на процесот додека не имаме можноста целосно да го наблюдуваме. Оценка за целокупниот референдум ќе дадеме по неговото одржување. Во денеска објавениот извештај на ОПСА, пак само се дава општа оценка за околностите пред граѓанското изјаснување на 30 септември. Условите за спроведување на референдумот беа предмет на преговори меѓу владеачката и опозицијските партии кои не успеа да постигнат консензус за консултативниот карактер на изјаснувањето и за формулацијата на прашањето. Пред само една година, од меѓународната организација излегоа со низа критики за референдумот во Турција. Главна забелешка беше сложеното прашање, за кое се изјаснуваа граѓаните таму. 18 предложени амандмани што влијаат врз 72 члена од уставот се изгласани како единствен пакет, спротивно на меѓународната добра практика за референдум, односно гласачите немаа можност да направат избор за секој од различните прашања од измените и ниту една од предложените измени не е наведена на гласачкото ливче. Гласачите едноставно беа замолени да гласаат со да или не. Од ОПСЕ за Алфа вела дека нивниот главен тим за наблюдување на референдумот ќе биде сочинат од 10 до 15 луѓе, но ќе бидат ангажирани и 20 долготрајни и 250 краткорочни наблюдувачи. Колку и кои други странски наблюдувачи ќе бидат присутни на денот на референдумското изјаснување се уште не се знае. Од ИК вела дека засега имало доставено само 3 апликации од ИФЕС, меѓународната фондација за изборни системи. Референдумското прашање е и во спротивно со препораките на Венецијанската комисија, односно Кодексот за добри практики донесен во рамки на Советот на Европа, каде што Македонија е членка, а воедно ги прекршува и законите, со тоа што самиот по себе е консултативен, а во законот е јасно назначено дека за влез на државата во сојузи, во случајов ЕУ и НАТО, неопходен е задолжителен референдум.